Делчево ќе го слави брендот Пијанечка слива. Во рамки на одбележувањето на Денот на ослободувањето и Денот на независноста, општината ја подготвува традиционалната манифестација Пијанички денови на сливата, но и шестото издание на Меѓународниот фестивал за афоризам и карикатура, каде е најавено учество на еминентни афористичари и карикатуристи. А оваа година, значи, во манифестацијата Пијанечки денови на сливата, како и минатите 5-6 години, ќе земат учество локални бизнисмени кои што се директно инволвирани во производството на слива и изработка на производи од слива, локалните училишта и сите заинтересирани граѓани кои имаат желба преку изложбени штандови, преку директно покажување на терен производство на производи од слива. Освен ова, утре во попладневните часови делчевци ќе можат да се вратат и во минатото и да се потсетат на животот од пред повеќе од 50 години со афирмирање на боемскиот живот и старото корзо. Општина Делчево оваа година подготвува изложба на стари фотографии од градот, која што ќе биде поставена во градскиот парк. Целта на оваа изложба е да се спомене, значи, односно да се потсетиме на Делчево низ историјата, како изгледал градот некогаш, како изгледа денес, и да се потсетиме на оној стариот боемски живот на Делчево. Во рамките на манифестацијата, учесниците ќе можат да научат како се пишува афоризам и се црта карикатура, а ќе има изложба и на карикатури „Черчил низ карикатурата“ на авторот Миро Ѓоргиевски.